Денеска православната црква ги празнува светите 40 маченици во Севастија младенци, светиот Филором исповедник и светиот Кесарий. Светите 40 маченици во Севастија младенци. Сите овие биле војници во римската војска, но цврсто верувале во Господа Исуса. Кога настанало гонењето во времето на Ликини, тие били изведени на суд пред војводата и овој им се заканил дека ќе им ја одземе војничката чест, на што еден од нив, светиот Кандид, одговорил: не само честа војничка, туку и телата наши земи ги од нас. Ништо не ни е помило и почесно од Христа нашиот Бог. После тоа, војводата им наредил на слугите со камења да ги маваат светите маченици. Но кога слугите фрлале камења на христијаните, камењата се враќале и паѓале на нив самите, та остро ги изудирале. Еден камен му паднал на војводата на лицето и му ги скршил забите. Мачителите, лути како зверови, ги врзале светите маченици и ги фрлиле во езерото и поставиле стража наоколу, ниеден да не излезе. Бил страшен студ и езерото се смрзнувало околу телата маченички. За маките да бидат појаки, мачителите загреале и осветлиле бања на крајот на езерото. На доглед на смрзнатите страдалници, за некако да го измамат некого од нив да се одрече од Христа и да ги признае римските идоли. Навистина еден измамил, излегол од водата и отишол во бањата. Но гледај, ноќта паднала необична светлина од небото. Таа ја загреала водата во езерото и телата маченички, а со таа светлина се спуштиле од небото 39 венци на нивните глави. Тоа го видел еден стражар од брегот, па се соблекол. Го исповедал името на Господа Исуса и влегол во езерото да би се удостоил на оној 40-тиот венец на местото на предавникот. И навистина, врз него слегол последниот венец. Утредента сиот град се изненадил кога ги видел мачениците живи. Тогаш лошите судии наредиле да им ги прекршиле колената и телата нивни ги фрлиле во водата за христијаните да не ги земат. Третиот ден, мачениците му се јавиле на местниот епископ Петар и го повикале да ги собере по водата и да ги извади нивните мошти. Излегол епископот по темнината ноќна со својот клир и виделе на водата кај се светлат маченичките мошти. И секоја коска што била одвоена од телата нивни, испливала на површината и светела како светја. Ги собрале и чесно ги погребале. А душите на овие маченици отишле кон Господа Исуса, намачениот за сите нас и воскреснатиот во слава. Чесно пострадале и со неминлива слава се овенчале во 320-та година. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, појуш Тија Ти, алилуја. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, појуш Тија Ти, алилуја.
единородни Сине и Слове Божи, безсмертен си и изволиви спасения нашего ради. Во плоти ти ся от святия Богородици и присно Деви Марии, непреложно во человечи вися. Распнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи. Един си святия Троици, спрославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Преподобниот Филором исповедник. Живеел и се подвизувал во Галатија во 4-то столетие. За него велат дека бил толку совршен во сите добродетели што повеќе личел на ангел отколку на човек. Особено бил прославен со своето трпение. Бил гонет од царот Јулијан отстапник и многу страдал заради Христа. Но по смртта на овој опак Христогонител, светиот Филором поживеал мирно, им користел на мнозина и се упокоил во својата 80-та година. Светиот Кесари, брат на светиот Григори Богослов. Светиот Кесари бил и богословски писател. Меѓу другото, тој се грижал да одговори на прашањето колку време поминале Адам и Ева во рајот пред изгонувањето. Некои го определувале тоа време на 6 часа, други на 24, а трети на 3 дни. Светиот Кесари мислел дека тоа време било 40 дена. Поради тоа вели и Господ Исус постал 40 дена во пустината и бил за тоа време искушуван од ѓаволот. Па додека стариот Адам не можел да им одолее на искушенијата ѓаволски во рајското изобилие, новиот Адам им одолеал витешки во гладната и жедната пустина.